po dnevniku na regionalnata телевизија У2 ке гледате. Потребени ште во тек се активностите за реконструкција на водоводната мрежа. Општина Охрид чека средства од Светска банка за да може да ја изгради улицата Јордан Мијалков, чија реализација се одложува веќе неколку години. Председателот на Република Македонија Ѓорге Иванов учествува на самитот за климатски промени во Маракеш. На 20.500 македонски државјани во странство ќе може да го остварат своето право на глас на предвремените парламентарни избори. Државната изборна комисија ги отфрлила сите кандидатски листи за пратеници на Народното движење за Македонија. 22 подмладока на политички партии во Република Македонија денеска потпишаа декларација за слободни, фер и демократски избори. Регулативата за дронови е изготвена, се чека усвојување од собранието. Во последните три години се расчистува имотноправните односи во населбата Радојца Новичич, со цел училиштето да добие спортска сала. Основците од училиштето Кочорацин уште еднаш потврдија дека Охрид има талентирани ученици со кои треба да се горде. Раководител на градежна оператива во јавното предпријатие Градски гробишта заработи кривична пријава заради злоупотреба на службената положба и овластување. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме денеска по крајнив и избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите топ настани кои го одбележаа денешниот ден. Се реконструира водоводната мрежа во селото Требеништа. Се поставуваат семафорите на железничка. Павлополос и на Обама му го поренел својот став за името на Македонија. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија У2 започнува во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија У2. Од септември оваа година во село Требеништа се одвиваат градежните активности околу реконструкцијата на водоводната мрежа. Во Мешејшта пак со доизградбата на фекалната канализација ќе се реши проблемот на жителите и од ова населено место. Во селото Требеништа во тек се градежните активности околу реконструкцијата на водоводната мрежа во селото. Согласно проектната документација, предвидено е да се изгради целосно нова водоводна мрежа со вкупна должина од 6,5 км, изведена од полиетиленски цевки со различни профили. Во моментов изведени се над 3,5 км водоводна мрежа. Со реконструкцијата на водоводната мрежа во селото, како и со предходно ново изградениот резервуар за вода за пиење минатата година, трајно се решаваат долгогодишните проблеми со што ќе се овозможи подобрување на квалитетот на животот, како и поефикасно управување со системот за водоснабдување. Градоначалникот Трајковски напомена дека со доизградбата на фекалната канализација во село Мешејшта ќе се реши и проблемот на жителите од ова населено место. Станува збор за доизградба на фекална мрежа со вкупна должина од 1530 метри. Со доизградба на фекалната канализација во село Мешејшта ќе се изврши поврзување на веќе изградената фекална канализација во селото Мешејшта со регионалниот колектор со кој ќе поврзува селата Климештани, Мешејшта, Волино, Требеништа и Горенци на главниот колектор Охрид Струга, ќе значи практично поврзување на канализационната мрежа и за неколку месеци луѓето ќе можат да почнат да се поврзуваат на
фекалната канализација. Во реконструкцијата на водоводната мрежа во Требеништа ќе бидат вложени 5.752.723 денари со пресметан ДДВ, а во доизградбата на фекалната канализација во селото Мешејшта ќе бидат вложени 7.554.950 денари со пресметан ДДВ. Општина Охрид чека средства од Светска банка за да може да ја изгради улицата Јордан Мијалков, чија реализација се одложува веќе неколку години. Градоначалникот Никола Бакрачевски вели дека за оваа сообраќајница се потребни големи средства кои општината не може сама да ги обезбеди. И токму затоа, повторно се аплицирало до Светска банка. Се уште не е комплетно изградена сообраќајницата Јордан Мијалков, која треба да поврзува два значајни делови од градот. Според градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски, ова улица е подолго време ставена во програмата за работа на секторот за комунални дејности, сообраќај и улици, но се уште не е изградена затоа што не достигаат големи финансиски средства. До сега искам да бидам, нема можност да најдеме поголеми средства, бидејќи се работи за поголема улица, која што чиј износ е поголем од она што значат можностите на Општина Охрид за една буџетска година да биде завршена. И единствениот начин на кој што сметаме дека можеме да завршиме е со кредитирање од страна на Светска банка, со кредит од Светска банка. Општина Охрид на 7 ноември годинава ја поднесе апликацијата до Министерството за финансии за задолжување од Светска банка. Веднаш том кредитот ќе биде одобрен, ќе започнат и подготвителните активности. Ние до 7 ноември имаме рок да ја поднесеме апликацијата. На совет помина согласноста за задолжување на Општина Охрид. Тоа го имаме ние уште пред 3 години, меѓутоа се надеваме дека Светска банка ќе ни додели 4 милиони евро, онака како што беше преговорите што тече, и во тие 4 милиони евро, значи што 2013 година беше планирана Јордан Мијалков да се гради. Меѓутоа ни додели само половина од она што беше договорено. За ова половина ќе се надевам дека според ветувањата наши кои ги добивме и според она како да преговорите, дека ќе помине оваа наша апликација за улицата Јордан Мијалков и дека ќе бидат одобрени средства врз основа на кое што веднаш ќе пристапиме со подготвителна документација да можеме веќе во наредната година да улицата Јордан Мијалков ќе се протега од бензинската пумпа кај Билјанин извори па се до пресекот со улицата Карпош Војвода. Предвидено е таа да биде долга 636 метри, широка 9,5 метри и со тротоарска површина од 3,5 метри. Со незината изградба ќе се растовари со обраќајниот метеж во овој дел од Охрид, особено во лето кога е зголемена фреквенцијата на возила. Од друга страна на овој потек во урбаната заедница 8, урбан блок 3 во последни неколку години се изградени повеќе стамбени згради со кои дополнително се раздвижува овој дел од градот. Започна активностите за поставување семафори на улицата Железничка во Охрид. Со ова се очекува да се намали бројот на сообраќајни незгоди што секојдневно се случуваат на оваа фрекментна сообраќајница. На улицата Железничка во тек се активностите за поставување на семафорски систем. Предвидено е семафорите да се постават на крстосниците со улиците Егејска и Кленоец. Ваквата активност доаѓа на барање на жителите од овие улици се очекува ова сообраќајно решение значително да ја подобри безбедноста во сообраќајот на овој потек. За еден месец ќе бидат завршени комплетно семафорите. Мада не е оно што го очекував и јас, бидејќи постапката долго трае. Иначе налог за поставување на семафори, односно иницијативата за поставување на семафори е почнато пред 2 години. Добро, за месец дена мора да завршиме. И од ЦВР Охрид вела дека поставувањето на семафорите значително ќе ја зголеми безбедноста на оваа сообраќајница, на која секојдневно се случуваат по една или повеќе сообраќајни незгоди. Самото поставување на семафорите ќе го подигне нивото на безбедност и ќе овозможи за посигурно регулирање на сообраќајот на тој патен потек, секако дека возачите ќе мора во овој момент да покажат чувство дека поставувањето на знаците на семафорите, се извинувам, значи
потреба да се изврши одредена интервенција на коловозот и упатуваме напел за разбирање во овој момент за тие зафати кои што се одвиваат таму. Комплетната вредност за реализација на проектот за поставување вертикална сигнализација на железничка изнесува 1 милион денари. Денес на отворениот граѓански универзитет Кузман Шапкарев беа доделени 20 сертификати за обука од електро и машинска струка. Сертификатите ги додели председателот на Советот на Општина Охрид Гордана Конјановска. Ова е петата обука што Општина Охрид целосно финансиски ја поддржа, а отворениот универзитет ја спроведе. Верувам дека оваа практика е од полза за нашите граѓани кои ќе можат стекнатите вештини практично да ги спроведат во својата работа. Убедена сум дека нашата соработка со отворениот универзитет ќе продолжи и понатака и дека ќе имаме уште многу успешно реализирани проекти, истакна во своето обраќање Конјановска. Во досегашната соработка помеѓу Општина Охрид и Кузман Шапкарев се реализирани повеќе курсеви и обуки, низ кои поминале повеќе од 230 граѓани. Председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов од денеска до четврток престојува во работна посета на Кралството Мароко, каде што учествува на самитот за климатски промени во Маракеш. Иванов, како што соопшти неговиот кабинет, на самитот ќе се обрати на сегментот на високо ниво, на кој ќе учествуваат 56 шефови на држави и влади од целиот свет. Во пресрет на самитот за климатски промени во Кралството Мароко, председателот Иванов одржа координативна средба со заменик председателот на владата и преседавач со Националниот совет за одржлив развој, со националните координатори за климатски промени и за одржлив развој на Македонија, како и со представници од Министерството за надворешни работи. На 20.500 македонски државјани во странство ќе може да го остварат своето право на глас на предвремените парламентарни избори закажани за 11. декември. Над 20.500 македонски државјани ќе гласаат во диаспората. Поради големиот број пријавени, Државната изборна комисија вчера на седница одлучи во Берн, Швајцарија, да отвори три дополнителни избирачки места, а во Венеција, Италија, уште две. Првпат оваа година гласачко место ќе биде отворено и во Абу Даби, Обединети Арапски Емирати. Според информациите од Државната изборна комисија за гласање во Берн, Швајцарија, се пријавиле над 4.000 македонски државјани, додека во Венеција речи си 3.000. Гласачки места со над 1.000 пријавени во диаспората има и во Детроит и Њујорк, Соединените Американски Држави, во Мелбурн, Австралија и во италијанскиот главен град Рим. За дополнителните избирачки места допрва ќе се формираат избирачките одбори. Председател и заменик председател на овие избирачки одбори се вработени во амбасадите и дипломатско-конзуларните представништа во земјата, каде што се отвараат овие места, а останатите членови се предложени од партиите. Државната изборна комисија синоќа на седница ги отфрлила сите кандидатски листи за пратеници за изборите на 11. декември на Народното движење за Македонија на Јанко Бачев, поради многубројни недостатоци кои не биле коригирани покрај укажувањата на комисијата. Во кандидатските листи поднесени за сите 7 изборни единици на Народното движење на Македонија имало несовпадење на подписи на изјавите со оние на личните документи на некои листи, наместо 20 имало 21 кандидат. Наместо да се направи корекција на она што било побарано од Државната изборна комисија, Народното движење за Македонија вметнувале нови кандидати на листите, а внесувани се и корекции кои што Државната изборна комисија не ги барала. И партијата на Јачев има право во око 24 часа пред Управниот суд да ја обжали одлуката на Државната изборна комисија. Вчера комисијата при повторно разгледување и утврдување на низа неправилности и несовпадјања одлучи целосно да ги отфрли листите на Социјалдемократската партија на Македонија. Граѓаните на 11. декември ќе избираат меѓу кандидатите на коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, опозицијската коалиција предводена од СДСМ,
Коалицијата за промени и правда, коалицијата ВМРО за Македонија и коалицијата Алијанса за албанците, која што е сочинуваа Движењето за реформи, ДПА, Унитети и Националната демократска преродба, како и партиите ДУИ, ДПА, ПДП, ЛП, Левица и БЕСА. Декларација за слободни, фер и демократски избори потпишаа денеска во пресрет на престојните предвремени парламентарни избори 22 подмладокан на политички партии во Република Македонија. Политичките подмладоци со декларацијата се обврзуваат дека ќе се заложат за одржување фер и демократски избори и непосегнување по заплашување на граѓаните да го дадат својот глас за одредена партија, за подобрување на демократската клима во изборниот процес, за јавна осуда на секаков чин на насилство, како и за необјавување клевети, навреди и манипулации. Потписниците меѓу другото се врзуваат и дека ќе се залагаат за отстранување или минимализирање на говорот на омраза, дека ќе водат чесна и фер медиумска кампања и дека нема да го отстрануваат пропагандниот материјал на другите партии. Регулативата за дронови е изготвена. Се чека усвојување од собранието. Регулативата укажува и што се е потребно да се направи пред оперирањето со дронот. Каква проверка да се спроведе, да се посетува еднодневна обука за безбедност на летање во околината на аеродром или влада, собрание, председателска резиденција. Предвидени се и казнени одредби ако уредбата не се почитува. Регулативата за дронови е изготвена, но не може да биде донесена додека Собранието на Република Македонија не профункционира. Како што информира директорот на Агенцијата за цивилно воздухопловство Горан Јандреовски, станува збор за уредба која предвидува рестрикции во однос на местата на летање на дроновите, а прецизно се дефинира и процедурата за добивање документ за оперирање со дронови. Според директорот на Агенцијата за цивилно воздухопловство Јандреовски, досега двапати бил објавен повик во медиумите за учество при изработка на нова регулатива за дронови. Тој вели дека добиле многу позитивни коментари, ги сублимирале пошто бил изготвен конечен документ и истиот е предаден во Министерството за транспорт и врски, но за жал собранието не е во функција, па за да се донесе истиот треба да се почека да се формира новото собрание. Според Јандреовски, Македонија ќе ги користи искуствата на Сингапур за контрола на летање дронови. Дроновите произведени од познати брендови во својот софтвер имаат точно одредени рестриктивни зони. Сами знаат каде не смеат да летаат, но тоа не е случај со кинеските. Во последните три години се расчистува имотноправните односи во населбата Радојца Новичич со цел училиштето да добие спортска сала. Поради проблемите кои се јавуваат со измената на урбанистичкиот план, во Војде локалната има изготвена програма за изградба на спортски објекти, која чека на одобрување во Министерството за транспорт и врски. Основното училиште Кочо Рацини оваа 2016 година ќе заврши без спортска сала за потребите на основците. Како што истакна градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски, во овие години беа решавање на серија од процедури и постапки од делот на имотноправните работи, кои до сега не беа направени, а сега се комплетно завршени. За спортската сала имаме еден период од може да кажам на почеток на мандатот 3,5 години, прво со расчистување на имотноправните односи, па внесување во катастар, па легализација на објектите на школото, една серија на процедури и постапки кои ги направивме, а кои не биле никој пат направени во локална самоуправа, беа завршени. Најголемиот проблем со кој се соочувавме, вели Бакрачевски, е измената на урбанистичкиот план, бидејќи сите имоти во тој дел каде што е салата, се направени според постоечкиот детален урбанистички план на една парцела и невозможно беше да ја поделиме парцелата. Значи, невозможно беше со постоечкиот закон за градба и закон за просторно урбанистичко планирање да ја поделиме парцелата. И решивме да направиме програма за спортски објекти, во состав на кој што ќе можеме во иднина да издадеме одобрение за изграда на училишна спортска сала. Таа програма е во моментот на одобрување во Министерство за транспорт и врски. Бакрачевски додаде дека откако ќе биде одобрена оваа програма од Министерството за транспорт и врски, потоа веднаш ќе се започне со постапка за издавање на одобрение за градба.
Основците од Кочо Рацин уште еднаш потврдија дека Охрид има талентирани ученици со кои треба да се горде. Тие викендов учествуваа на натпреварот ноември, месец на науката, од каде се вратија со бројни награди. Учениците од основното училиште Кочо Рацин со бројни награди се вратија од натпреварот ноември, месец на науката. Учениците од основните училишта од 5 до 9 одделени од целата држава имаа можност да се натпреваруваат во изработка на демонстрации и експерименти по предметите физика, биологија, хемија, природни науки и географија. Основците од Кочо Рацин се представија во одлично светло и ги освоија следните награди. Ние сме Стефан Андрески и Ангела Петреска, учествувавме на надпревар месец на наука во Скопје, освоивме прва награда по надпреварот по експерименти по физика. Експериментот се викаше одредување на густина на тврдо тело со неправилна геометриска форма со помош на еластична спирала. Јас сум Јосифовски Стефан, учествував на надпреварот месец на наука ноември во Скопје. Ја освоив втората награда експерименти за 9 одделение физика. Експериментот се нарекуваше експерименти за хидростатичкиот притисок. Јас сум Марија Јореска, ово е Елеонора Рановичик. Ние освоивме второ место на надпреварот по експерименти по биологија. Се представивме со градбата на Убото и како одат звучите бранови до Убото. Јас сум Михаела Василевска, таа е Тамара и ние освоивме второ место за надпреварот по биологија за експерименти и се представивме со улогата на бубреците во системот за излечување. Менторката Силвана Крстеска вели дека задоволството од постигнатиот успех е големо бидејќи сите деца биле наградени. Ова награда за мене како ментор представува големо задоволство, постриг за понатамошна работа, сатисфакција дека и во тешки услови сепак можеме да бидеме прваци во државата. Значи големо задоволство пред се. Од училиштето потенцираат дека постигнатиот успех од освоените награди е уште поголем ако се знае дека училиштето Кочо Рацин нема кабинетска настава и располага со скудни нагледни средства. Раководител на градежна оператива во јавното предпријатие Градски гробишта заработи кривична пријава заради злоупотреба на службената положба и овластување. Тој се сомничи дека на предпријатието каде што работи му предизвикал материјална штета, а за сметка на тоа им овозможил материјална корист на 4 семејства. Поради постоење основи на сомнение за сторено казнено дело злоупотреба на службената положба и овластување, секторот за внатрешни работи од Охрид поднесе кривична пријава против 62-годишниот БС од Охрид. Пријавениот во текот на годинава како раководител на градежна оператива во јавното предпријатие Градски гробишта, искористувајќи ја службената положба во 4 случаи, не се придржувал на подготвените налози за вршење градежни работи на гробните места, туку неосновано дозволил зголемени градежни работи кои што не биле наведени во налозите. На тој начин биле извршени работи кои не биле факторирани, со што од една страна на јавното предпријатие Градски гробишта му била предизвикана материјална штета од 31.258 денари, а им била овозможена материјална корист на 4 семејства. Покрај ова, пријавениот во својство на раководител на градежната оператива, спротивно на деловното работење на јавното предпријатие Градски гробишта, издал налог за изработка на дел од надгробен споменик. Иако знаел дека јавното предпријатие не изработува надгробни плочи, ПС дал налог да се изработи надгробно косо перниче со половен материјал мермер, предходно подигнат од магазин на јавното предпријатие, информира СВР Охрид. Во дневникот на регионалната телевизија од 2 минути за временската прогноза следува од 2 метеа.
почитувани на регионалната телевизија Удва, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со Удва телевизија и имајте пријатно попладне.